Покрај останатите пет општини, лидерски конгрес организиран и во Кочани. Целта на конгресот е да го евалуира досегашниот прогрес и постигнатите резултати од шесте локални кампањи, спроведени од Здружението за јакнење и организирање на ромската заедница Романо Авази. Лидерскиот конгрес имаше за цел да ги стави на маса актуелните предизвици на Македонија и активното граѓанство, да се утврдат заедничките вредности, да се профилираат критериуми за новите лидери и да се промовираат младите независни Роми како идни предводници на позитивните промени во општеството. Целта е да се предводи прогресот преку извлекување на научени лекции од предизвиците со кои се соочиле на кампањите. Успеале да ги потврдат нивните заеднички вредности и да креираат систем за развој на организацијата и нејзините членови, со цел спроведување на квалитетни и ефикасни кампањи и решавање на проблемите на ромскиот народ преку директно учество на граѓаните во истите. Направени се профили на лидерите кои ќе станат дел од Романо Авази во сите нивоа на структурата, велат од Кочанското здружение за јакнење и организирање на ромската заедница Романо Авази. Романо Авази е единствена организација која се занимава со организирање на заедницата. На конгресот се доделиле и благодарници на структурата на Романо Авази за особен придонес во реализирањето на кампањите во 2014. Шесте општини во кои се организираше лидерскиот конгрес покрај Кочани се Тетово, Велес, Прилеп, Шуто Оризари и Чаир.